Среќен Илинден на сите граѓани на Македонија, посебно на моите сограѓани кумановци и општина Старо Нагоричино, кај што се наоѓаме сега. Пред би сакал да им го честитам празникот на сите оние кои го чувствуваат овој празник за свој, кои му даваат значај. Затоа ние сме овдека присутни секоја година во континуитет. За нас овој празник е многу значаен, за сите македонци овој празник е многу значаен. За македонскиот народ Илинден не треба да зборуваме која е неговата символика и тежина во постоењето и стварањето на новата македонска држава. Како ќе течат работите понатака, ќе бидеме сведоци на едно ново време. Јас се надевам дека македонскиот народ ќе најде сила, ќе најде доблест да се избори, да ги зачува оние стекнати права во Република Македонија за континуитет на Република Македонија, на македонскиот народ и во бранењето на македонскиот јазик.